Кирил Овезовски, представник на фудбалскиот клуб Победа, односно координатор на фудбалската школа, младинската школа во клубот, во пресрет на она што не очекува, европски настап на младинската екипа како шампион на Македонија. Добар ден и благодарам што прифативте да разговараме кратко на оваа тема. Добар ден, добар ден, фала, ви благодарам за поканата и поздрав за сите навивачи на фудбалскиот клуб Победа. Значи, младинската екипа како шампион на Македонија учествува во овој ранг на европско ниво. По 7 дена е гостувањето кај Колерајн во Северна Ирска, потоа е реваншот на 5 октомври. Прво за овој меч по 7 дена, какви беа подготовките, низ тренинзи и пријателски напревари, дали сте задоволни? Мора да кажам дека долготрајни беа припремите за овај двомеч да, во Лигата на шампионите и задоволни сме затоа што она што го планиравме и го исполнивме во смисла на одиграње на пријателски, број на одиграње на пријателски надпревари, број на тренинзи, она што е најважно и мислам дека доволно се посвети внимание и мисле на сите во младинската школа и во клубот дека младинската екипа и физички, психички и тактички ќе биде спремна за првој надпревар што се игра на 21-ви во Корелен, Северна Ирска. Да додадам и ова дека навистина чест ќе не биде на сите во клубот и нас како координатор, тренер и сите во клубот, значи од сите структури, од економ до спортски директор, сите што помогна е за овој успех на екипата и честа е голема затоа што ние ќе го представуваме не само клубо на меѓународно ниво и нашиот град и нашата држава. Дали сметавте на целиот играчки кадар што успеа да дојде до овој успех, шампионската титула, сега за овие надпревари? Има критериуми поставени од УЕФА каде што од генерацијата 2003 најмногу што имаше терет и најмногу што допринесе за успех на засвојување на првото место. Тоа е што 5 играчи само можат да влезат во списокот, а 3 да бидат пријавени, 5 да бидат, а 3 да имаат право на настап или да бидат во записник. Така да, еве и претходно многу пати и сега користам прилика на таа генерација што навистина квалитетно и достоинствено го представуваше нашиот клуб, кој заслужено го своја првото место, уште еднаш да му честитам на сите овие придобивки што ги донесе за нашиот клуб и за младинската школа. Значи, има некои критериуми што ги има донесено УЕФА, каде што само тројца можат да влезат во записникот. Да, во записника пет играчи од 2003 да бидат пријавени. И тука имавте сигурно тешка задача за кои играчи да се одлучите? Да, секогаш избор е тежок, секогаш. Значи, во смисла на... Ние се ориентиравме, веќе направивме анализа за некако целосна екипа на Корелен, него на поедини играчи и нашата одлука беше дека, пример, на одредени места треба да бидат вклучени од 2003 одредени играчи. Посебно во средниот ред, така да се надевам дека тука немаме промашено, затоа што уште еднаш ќе кажам, веќе ги анализиравме тие што имаме, тие снимки, тие податоци од екипата Корелен. Какви беа контактите со Колерајн? Дали тие се интересираат за нас и ние повеќе за нив? Сигурно, уште првиот ден ние стапивме во контакт исто и од нивната страна во смисла на организација таму во Ирска и тука во Македонија. И секој ден сме скоро во некоја одредена комуникација во смисла на, ајде да речам, боја на дресови, одиграено на утакмици, веќе се договоривме и да одржиме и тренинг пред надпреварот, пред еден ден во Корелен, на терено каде што треба да се одигра надпреварот. И можеме према сето она да видим дека навистина и екипата од Ирска, од Северна Ирска е многу заинтересирана за овој надпревар. Заедничко ние што и ние и тие прв пат играме во Лига на шампиони. Какви ќе бидат условите, амбиентот на стадионот, сместувањето во градот, тие детали? Некој, да речем, еве како што рековте, детали или некои работи не се се уште дефинирани, затоа што е навистина огромна организација, огромна, да речем и сложена во некои делови во таа организација. Се уште некои
делот тој не ни е познат. Се надевам дека за ден-два се ќе биде дефинитивно дефинирано и за сместување и за сите тие работи. Но она што дефинитивно се знае дека ќе биде вечерен терминот за одигување на овој натпревар под рефлектори. Да, под рефлектори нашите играчи првпат ќе биде на, на во таков амбиент ќе игра. Првпат многу од нив ќе го сета тој дел европскиот, да речам, од тргнување, па пристигнување, па сместување, па тренинг и така натаму. Се потрудивме првиот тренинг да не биде обезбеден под рефлектори, да биде во исти услови како и надпревара. И се надевам дека према оние анализи што ги видовме, дека нашата екипа достоинствено ќе го представува нашиот младински фудбал на меѓународно ниво. Веднаш да кажам, кога сме во тој дел, дека екипата на Корелен, како не е првиот впечаток што го сите добивме, дека Ирска игра ваков или таков фудбал, специфичен за островски фудбал, дека не е баш така. Тие и претходно имале фудбалски стручнец од Холандија, така да видовме дека повеќе играат европски со многу тактика, отколку поедноставно со долги топки и така натаму. Она што е специфично, што беше. Значи, сега нема некоја стрикна поделба како порано, дека јужноамериканците играат еден многу различен фудбал од европјаните, или пак некоја држава во Европа се разликува. Сега, како да се приближуваат сите кон еден модел? Да, па сведоци сме и на светски првенства, каде што од Јужна Америка репрезентациите заемат или ангажираат селектори од Европа, така да и тие сакаат европски дел во својата игра. Инаку за овој вечерен термин што го спомнав, сигурно ќе имате тренинг за адаптација некоја на тој амбиент. Да, баш така. Баш така, затоа што ви кажав дека првпат нашите играчи ќе бидат во таков амбиент, рефлектори. И ќе се потрудиме према тие сите услови што ги имаме таму да го доловат баш, барем колку толку да имаме некоја адаптирање на тие услови. Според онај рейтинг што го објави УЕФА, тие се на 32-то последно место, победа на 28-то, ама тоа може би ништо не треба да значи. Но, веројатно, низ коментариве, низ градост, се предпоставува дека тука се некаде по квалитет, може би не чека некоја неизвестност на надправари. Тој рейтинг не е на екипата на Корелен или на Победа, како младинска екипа, него рейтинг што е меѓународен рейтинг од успех на македонски фудбал или успех на Северна Ирска. Така да, тоа е лажна слика. Јас се трудев колку што е можно првичните информации што ги добивавме ние и играчите да бидат така подзаскриени, подзаштитени, да речам, играчите во смисла еве, овие се вакви или такви, ние сме вакви или такви, слаби или добри, дека сме ние фаворити или не сме фаворити. Значи, мислам дека тој психички дел е многу важен. Многу важен и се потрудивме, еве, дури сега пред една недела, излеговме во јавност да кажеме дека имаме информации за таа екипа, тие имаат исто информации за нас. И тој дел мислиме дека ќе биде многу важен, затоа што се работи за прв пат излегување на меѓународна сцена. Дали се знае дефинитивно колкава бројка на играчи ќе патуваат и колку тренери со нив од Победа? Играчи и тренери се 20. Значи 17 играчи со тројца тренери. Добро, Овезовски, да подсетам дека вие пред 18 години бевте во екипата што стана шампион прв пат младински, екипата на Победа, а и сега во втората титула сте инволвирани. Па една споредба на тие два тима од 2004-та со 2022-та? Па тоа е голем период. Не можеш некоја подобра споредба да направиш, но ќе кажам тогаш дека условите ни беа многу полоши за работа во смисла на реквизити и така натаму. Инаку терените, плюс овој само терен што ги имаме со вештачка трева, што е навистина многу значен за сите, не само за фудбалска клубови, него и за сите приватни школи кои го користиме. Сепак, важноста на инфраструктурата може да е на прво место, па после да се
да се вложува во стручност на тренери и така натаму. Дојдовме во ситуација ние во долг период каде што имаме тренери, имаме играчи, немаме терени. А тоа не е така во Северна Ирска, можам да го кажам, дека затоа што при прегледо на тие снимки што ги добивме, видовме дека играчите од младите играчи на Северна Ирска, на Корелен поточно, работат, тренираат, учат фудбал на цели комплекси на со 2-3 терени во прекрасни услови. Значи за нас се уште незамисливо нешто, на жалост. Иако може да се види дека имаме поталентирани млади играчи од таа екипа. Штета ќе биде голема што нашиот талент, природно што ги имаме, може да се намали или да пропадне доколку не се подобрат условите за тренинг, за работа. Споредбата е, еве ќе направам една, тогаш имавме екипа која навистина тактички беше малку послабодова, но физички беше многу подобра и појака. Имавме одредени лидери брзини, сега имаме исто така брзини во сите линии, што е многу важно. Но исто така и тактички спремна, но сега овие млади играчи играат, ќе кажам уште еднаш, со побогати реквизити, со повеќе топки, со сите тераби, само што уште еднаш, ќе кажам, ни фали на сите генерации до сега и претходно услови за работа. Е, сега да ми кажете, вие ги следите овие момчиња од самиот почеток, кога се заченете во победа, до сега, дали сте задоволни од нивниот развој? Факт е дека еве и изминатава сезона за генерацијата што беа шампиони, имаше 6 играчи што беа, што легаа во прва екипа од 2003-та, имаме играчи 2004-та веќе што се веќе имаат некоја одредена минутажа. И добро е, и мислам дека треба сите да бидеме задоволни, иако уште еднаш ќе кажам, тие играчи во лоши услови, да речам, ајде, не може да биде комплетни доколку не играат во на добри терен. Ме разбирате што сакам да кажам. Значи, комплетен играч е онај што почнува од во добри услови да работи со добра стручна работа. Но и покрај тие тешкоти, сепак во првото коло, да подсетам, првото прволигашко коло на синоцката екипа, имаше дури 9 прилепчани на во записникот. Ние покрај, дали тоа сепак нешто значи? Покрај се ова што кажав, сме горди, затоа што немаме, ние сме екипа, младинска или младинска школа општо, каде што имаме еден играч од Кавадарци, што е тука и престојува. Сите други играчи се од Прилеп и Прилепска околија. Значи, ако направиме споредби со Вардар, каде што е селекција на цела Македонија, ако направиме споредби со Шкендија, каде што исто така, да речам, имат голем избор на играчи. Тука е Академија Пандев. Тука е Работнички, каде што имат од сите градови во Македонија. Ние сме горди затоа што нашата селекција е од Прилеп и Прилепската околија. И што од денеска до денот на патувањето ќе работите? Тоа е работа на тренеро. Ви кажав, да, че има само тренинзи или може би некој... клубот, значи целосно се посвети на младинската екипа. Знаете сите дека беа организирани припреми во Бечеј, каде што се беа одиграни надпревари со квалитетни екипи, баш и тоа искуство што треба да го имат нашите играчи. После тоа се одигра, значи вкупно 8 надпревари, мислам дека оптимален број за почеток на првенство и почеток на Лига на шампиони. Јас мора да го кажам ова, дека овај успех е континуитет на подолг период. Значи, ќе го спомнам и играчите, и заедно и тренерот со играчите, кои што освоја заедно со тренерот и регионални беа првци. Значи 2003-та, потоа како во својство на координатор Филип Мирчевски беше и освојувач на куп на Македонија, сега и заедно со играчите, со помош на цела екипа, да речам цел клуб, од сите структури во клубо, и шампион минатата година, и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме, дека ова многу значи не само за представување на клубо и на градов и на држава, него општо за младинската школа на фудбалскиот клуб Победа. Поведовски, ви благодарам за изведеното време. Благодарам и на вас за поканата.